овој термин го резервиравме за да ве информираме околу сите активности што ги има спортското планинарско друштво Зелен рај од Велес. За таа цел го поканивме председателот Зоран Игновски да не информира повеќе за февруарскиот поход 2017. Добро утро и добро ни дојдовте во утринската програма на Каден. И да ги запознаеме, ето како што кажав и во најавата, сите наши гледачи околу она што ќе се одржува во текот на викендов што следува. Добро утро. Поздрав до водителката, до Каден телевизија, поздрав до гледачите кои што сега моментално ја следат оваа утринска програма. Задоволство ми и чест како и претходните години. Така. Да бидам овдека и да кажам дека по шести пат возобновен планинарски марш или планинарски поход февруарски. Така. Се одржува во февруари, не е во март. Во наредниот викенд, значи на во сабота и недела на 18 и 19 и така. Така. Која е целта еве на овој февруарски марш за оваа година? Не само за оваа година, ние постојано и за претходната. И за претходната и за тие и наназад и тие напред многу на секогаш кажуваме. Анимирање на младите луѓе, на населението да испаднат од овој загушлив простор, од овие загадени градови, да дојдат во планина, да дишат чист воздух. Да видат со какви прекрасни убавини ние располагаме, какви места имаме. Едноставно, после неколку месеци во дома, многу убаво излегување на отворен простор, на продишување, на пропешачување и така. Така. Очекувате ли голема заинтересираност? Па гледайте сега. Соглед на тоа дека изминатите години и пред да го започнеме нашиот разговор, ми кажавте дека имате заинтересираност доста. Дали оваа година очекувате нешто поголема бројка од претходната? Морам да кажам дека февруарскиот поход и СПТ Зелен рај секоја година се помасовни, повеќе растат со повеќе вакви учесници. Според најавата треба да имаме 50 до 70 планинари кои што ќе бидат лично присутни на самиот ден на настанот. Значи, минатите години зависеше бројката. Пред две години имавме голем снег, тогаш само 25 храбри мажи и една девојка дојдоа, се качија. Минатата година повторно околу 25 до 28 луѓе, година имаме најава дека има повеќе од 50 планинари. Тука можам да кажам дека имаме најава на планинари. Неколку треба да ни дојдат од Бугарија, од Скопје. Тука ќе не бидат присутни членовите на армијата на Република Македонија, на полицијата, поканети се Црвен крст, редовно не посетуваат вакво средношколците кои што живеат во интернатот Лазар Лазаревски овдека, значи повторно со тие дечки некои им се јубилени по четврти пат ќе ни доаѓаат, ќе добијат благодарница и така. Одлично. Повеќе луѓе. Така. Ајде да им кажеме, ете, за сите оние кои што не гледаат, која е предвидената маршрута по која вие ќе се движите, за можеби ќе примамиме некој гледач и ќе дојде да се пријави и да дојде со вас. Точно. Маршрутата е стандардна. Почнува тука на железничката станица во Велес. Така. Во 15 за 8 са Бајле е возот кој што трега спрема Богомила. Во 15.9 во Богомила. Таму е собирот на планинарите. Пригоден говор имаме пред куќата на Петар Попарсов во самото село Богомила. Значи тоа некаде кај 9-9.5 часот, собирот на планинарите и оттука се трга по патеката лево преку планината или врвот Биса на Стојкова ливада, па поминуваме до нашето братско планинарско друштво, имаат планинарски дом во Мокрени. Да го поздравам сега Драган, он ќе не чека таму, ќе ги пречека колоната, има топло чајче, ќе ги пречекаат таму, ќе ги освежат. Преку Габровник доаѓаат до крајната дестинација, планинарскиот дом Браќа Јанови во село Оралдо. Така, колку е долга оваа патека, околу километри? Да... Па километри, може би не се многу километри, 15 до 18. Така. Не е многу захтевна, значи нема многу големи висински разлики, значи може да ја совладаат. Секој што сака може да секој што има желба пред. Секој што има желба, што сака да биде во природа, што сака да прошета, да помине еден прекрасен ден и да се дружи дефинитивно. Временски е од 5 до 6 часа со попатни застанување. Значи висинската разлика не е голема, прекрасна патека. Прекрасна природа, значи. Се движат цел време низ природа, можам слободно да кажам дека ние минатата недела ја прошетам на патеката да видиме каква е. Во
нашата најава на Facebook и на социјалните мрежи пишувана дека е задолжителна зимска опрема. Така, токму и следното прашање ми беше тоа дали треба да носат задолжителна зимска опрема и во однос на временските услови, кои се вашите сознанија? Какви временски услови? Бидејќи е прошетена потеката, снег има на многу мало. Так. Потек во зава една дела може би да е стопен. Задолжителна зимска опрема, бидејќи ако нема снег, сега има кал. Значи, не може да бидат со патики, од пролизгување, од падење, не дај Боже, значи таква работа. Обавезна зимска опрема и нормална маица, јакна, бидејќи горе може да се случи да не дува некој северен ветер, значи мора да бидат учесниците заштитени од временските непогоди. Инаку, според најавата, има топло време од 15 до 17 степени во сабота и во недела, значи прекрасен викенд, прекрасно време за планинарење. Одлично. И на самите сервисни информации кои што ги имавме ова утро од Управата за хидрометеоролошки работи, кажаа дека Велешкиот регион нема да има дошт, но низ цела Македонија ќе има зафати од дошт, но без разлика, вие сигурно ќе си поминат одлично. Планинарите се такви влюбеници во природата, каде што дошт, снегот и временските услови буквално не ми сметат. Значи, влюбеноста во самиот спорт по планинарењето е првото, сето другото е споредна работа за нас. Така. Какво е вашето искуство од претходните години за организирање, вие како председател на планинарското друштво Зелен рај? Какво е искуството? Како се одвиваше претходните години? Дали може би нешто е по-различно оваа година, што е плюс и така натаму? Па добро, како и сите луѓе учиме од грешките. Значи, тоа што минатата година не сме успеале да го направиме, го правиме оваа година и повторно, значи луѓе сме грешиме, секој што работи греши, нормално е тоа. Тоа ако ќе увидиме некоја наша грешка од година, па ќе исправиме до година. Иначе искуството, морам да кажам дека ако немаме поддршка како невладин сектор од општината Велес и општината Чашка, бидејќи манифестацијата се одржува на територија на општина Чашка, планинарско друштво работи во склоп на општината Велес, значи две прекрасни општини, општина Чашка, мала општина со многу големо срце. Општина Велес поголема општина, исто така со големо срце, ние нема да имаме оваа манифестација. Значи, морам слободно да кажам дека ако не се луѓето таму, значи кои што навистина гледат, имаат отворени очи, имаат отворени раце да им помогнат на луѓето, на невладиниот сектор, не може да има вакви манифестации. Така. Освен ова манифестација традиционално што се одржува по шести пат, ви имате една друга активност позната по Качи се до врв, земи здив, што се одржува во мај месец секоја година, не знам колку години наназад. Много, тоа беше и мотото, мислам, качи се на врв, земи здив. Не знам како се викаше маршот кој што го имате секоја година, не знам по кој пат. Сега ќе ви кажам, многу интересно прашање. Помина тоа измината во 2016-та, но и во мај не очекува истата. Дефинитивно. Истата активност. Хајде да кажеме и за тоа нешто. Морам да истакнам дека спортско планинарско друштво Зелен рај во склоп на неговите активности во зацртаната програма за работа на самото друштво имаме ние во текот на денот само две манифестации. Првата ни е оваа што почнува сега за неполни два дена. Така. Февруарски поход и втората ни е која што се одржува секој мај за поддршка на луѓето со ретки болести или за луѓе поддршка на луѓето со пулмонална хипертензија, болест на белите дробови која што не се лечи, која што ние како планинарско друштво не можеме да им помогнем никако поинаку освен да ги анимираме и секоја година за тие луѓе и за сите луѓе во нашата држава кои што се болни од ретки болести да искачиме по еден врв. Значи, општината Чашка испадна во голем пресет, испадна дека ја прегласи мината година за најхумана општина, бидејќи беше прва во Македонија која што ја поддржа нашата манифестација, им помогна на таквите луѓе. Тоа е нашето. Значи, секој мај се одржува, годинава ќе биде по трет пат. Така. Поздрав до дечките од пулмонална хипертензија. Така. Нашето што можеме да направиме е само толку, значи, нека ни бидат живи и здрави. Во Македонија ги има 10 до 12 луѓе, значи не се многу. Следното прашање ми беше дали само тие можат да учествуваат во овој марш или може би некои други кои што сакаат? Тие не учествуваат во маршот, бидејќи тие се болни, не можат да учествуваат. Самиот наслов кажа се на врва земји здив за живот, значи они буквално се борат за нивниот здив секој момент. Значи имаат проблем со белите дробови, значи не можат да дишат. Како што реков, ако нивната болест се неизличива, лекувањето кај нас нема лекарства,
кошта многу скапо, според нивните кажувања дека месечна терапија 10.000 евра. Вие сте првите што организирате ваков вид на активност. Зелен рај е првото дружение кое што поддржа ваква манифестација направи, кое што поддржа вакви луѓе со ретки болести. Значи, не се однесува само за луѓето со пулмонална хипертензија, туку за сите луѓе со ретки болести што имаат. Значи, ние секоја година се качуваме на врвот, ковееме знамето на пулмонална хипертензија и кажуваме, ние се скачиме за вас. Ако можеме, ние овде кога дојдеме до врвот, вас се молиме да не бидете живи секој ден се повеќе и повеќе колку што може подолго. Така. Што мислите вие како долгогодишен ета планинар, ке ве наречам, во колку здрава животна средина живееме, не само во Велес, туку општо на целата територија на Македонија. Јас се согласувам со сите препораки што ги слушаме деновиве, животната средина е многу загадена. Почувајќи од воздухот, од почвата, водата, од храната. Кој е според вас главниот фактор на загадувањето на воздухот? Човекот. Ние сите самите. Так. Сите самите. Ние сите помалку придонесуваме за ова што ни се случува. Кога одиме во планина, значи, многу пати среќаваме фрлени отпадоци, фрлени шишиња, фрлено стакло, фрлен страшна работа. Значи, ние кога планинари поминуваме покрај патеката, тоа што ќе го земеме, го ставаме во ранец и го ставаме во местото кога што е соодветно со отпадоци. Значи, не оставаме, ама дела. Джабе ние тоа го правиме, кога многу повеќе има кој што загадуваат, колку ние што можеме тоа да го шистиме. Така. Тоа е проблемот. Тука би ве прашала и лично едно прашање за вас. Колку време веќе сте со планинарењето и колку врвови имате искачано до сега? Да. Кој е оној највисокиот врв кој што го имате искачано? Така сега. Со планинарење се занимавам повеќе од 25 години. Може повеќе. Нема врв во Македонија, каде што не сум го поменал. Зборуваме, значи, за големите врвови, за Кораб, за Титов врв, за Солунска глава кајна, за Пелистер, за... Едноставно, сите поголеми врвови ги имаме качено по неколку пати. За малите не зборуваме, значи, секој ридче не, ама сите поголеми врвови, да. Љубовта кон планинарењето. Па не знам, ми се роди во средношколските денови со моите другари, почнавме да одиме на Чеплес и тоа ни стана незаобилазна дестинација и така. Така. Оно што друго би ве прашала, вие како долгогодишен планинар, кажав и предходно, што мислите за младите планинари? Колку младата популација во нашава држава сака да се занимава токму со ова? Колку свеста е подигната од година во година? Ја мислам дека кај нас се случува некој обратен ефект. Младите поредко доаѓаат. Како поминуваат годините, возрастните што... Возрастните повеќе се присутни од младите. Да, повеќе се присутни од младите. Дали брзиот начин на живот, дискотеките, излегувањето им се побитни, технологијата, дефинитивно така. Уште еднаш апел, да излеземе, да видат какво прекрасно дружење. Еве, например, сега што ќе се случува во сабота и во недела. Како што кажав, имаме десетина дечки од средношколскиот дом Лазар Лазарски. Вечерта имаме прекрасна забава. Значи, со жива музика, со песни, со ора. Ќе имаме вакво логорски оглед, цело ми кој што трае. Значи, прекрасни моменти кои што не може да случат овдека. Мора да бидеш таму присутен и покана не само до младите, покана до сите велешени. Покана до сите што не гледаат овдека. Дојдете да видите какви прекрасни места имаме. Значи, селото, зборувам за Оравдо, тука е во склопу на тоа село станува и за селото Габровник и Мокрини. После завршувањето на последната куќа почнува планината. Луѓе, тоа е прекрасно нешто. Дрва, убавина, така. Треба да се види. И еве, пред самиот крај на нашиот разговор, ќе ве замолам една порака за сите гледачи, зошто да одберат токму планината и уште еднаш да им кажеме кога точно ќе биде, да ги поканиме уште еднаш, каде можат да се пријават за овој планинарски февруарски марш 2017-та и се останато што имате да ни докажете. Поканете спрема сите што не гледаат, што не слушаат, што сакаат да видат дел од оваа манифестација, дојдете да си поминете убаво. Ништо повеќе. Так. Значи, се одржува во сабота и недела на 17-ти на 18-ти. Ако сакаат, може да ме контактираат лично мене на мојот телефонски број, можам да го кажам слободно 072-207-653. Така, може да се јават во нашата телевизија, ќе ги информираме телевизија за вашиот телефонски број. И сега на крај да додам дека оваа манифестација не може да биде ако немаме ние
поддржувачи, да не речам спонзори, генерални покровители. Так. Тука ние винаријата изворно. Е, секој на пример може да се види, секој учесник добива по едно шишенце со вино, на кое што е логото на Зелен рај, испишано е февруарски поход 2017 година. Тука ни е печатница Ива 2003, така. Благодарница за учество. Тука ни е пекара кој што ни донира храна, пекара Тривис. Дефинитивно, може да ги заборувам некои спонзори, партнери, кои што се цело време со нас, без нив не би можело ова да биде. Општина Велес, општина Чашка, да не ги забораваме, генерални, така. Тоа е тоа. Јас ви благодарам што бевте дел од оваа утринска програма. Мислам дека доволно ги информиравме гледачите доколку сакаат да видат учесници во овој февруарски марш. Еве уште еднаш една покана од мене да сите оние кои што сакаат да дојдат. Ви благодарам уште еднаш што дојдовте и се гледаме повторно за она активност која што ќе имате во мај месец, па тогаш да ги информираме гледачите. Благодарам за поканата. Се надевам дека и оваа година ќе направиме прекрасен пленарски марш. Се гледаме за следната манифестација. Уште еднаш поздрав до гледачите, до нашите пријатели. Слободно ве очекуваме во пленарскиот дом Браќа Јаневи во Оралово. Така. Ви благодарам уште еднаш.